Пратеници од Унгарија бараат кривична одговорност за непознат сторител во случајот со екс-премиерот Груевски. Според извори на Канал 5, Груевски е во Будимпешта и чека азил. Опозицијата пак побара формирање на анкетна комисија за да се утврди евентуалната вмешаност на унгарските власти во бегството на осудениот екс-премиер. Во Будимпешта е нашиот репортер Александар Видиновски, кој што го вклучуваме оттаму во живо. Александар, кои се останатите детали од унгарската престолнина? Па практично, Тања, ти тоа сега што каже главната вест дека Акош Хатхади, поранешен пратеник и сопартиец на Виктор Орбан, во моментов независен пратеник во унгарскиот парламент, за околу еден час од сега во унгарското јавно обвинителство ќе поднесе кривична пријава против непознат сторител за мешаност, односно криумчарење на мигранти и азиланти. Секако во овој случај се работи за барањето за азел и тоа на начин на кој што поранешниот македонски премиер Никола Груевски пристигна од Македонија во Унгарија. Вели дека Унгарија навистина има строги закони за азил и сите оние кои што шверцуваат на овој начин луѓе имаат голема кривична одговорност. Не сакаше да посочи со прст овој пратеник кој е виновен, меѓутоа во ексклузивното интервју кое што го даде за Канал 5, го снимовме пред околу 10 минути овдека во Будимпешта, кажа дека вакво бегство на Никола Груевски не може да се случи без добра логистика, односно без вмешаност на унгарските власти. Тоа е практично и е неговиот главен мотив зашто се реши од политичка да се премине и на правна борба, да се докаже дека има навистина голема одговорност кај некој од властите во Унгарија и на тоа како што го најверојатно го организирали, според него го организирале бегството на Никола Груевски. Практично ова останува да биде и топ тема овдека во Унгарија и покрај тоа што се знае дека малку споро ќе оди барањето на Македонија за екстрадиција на Груевски назад во својата матична земја во Македонија, имајќи од предвид веќе знаеме дека Македонија и Унгарија немаат подпишано закон за екстрадиција, ќе се бараат други правни лекови. Меѓутоа, она информација која што денеска можам да ја потврдам е дека Никола Груевски дефинитивно е сеуште овдека во Унгарија. Оваа информација доаѓа по сите спекулации кои што се појавиле изминативе денови дека тој наводно веќе излегол од оваа земја и се упатил кон трета земја. Значи и според информациите кои што Канал 5 успеа да ги добие овдека во Будимпешта од навистина добро информирани и релевантни извори дека Никола Груевски останува и е сеуште овдека во Унгарија и дека според нив тој сеуште немал никаков контакт, односно физички не се видел сеуште со неговиот унгарски колега, поранешниот унгарски колега негов, нели, имајќи предвид дека Никола Груевски повеќе не е премиер. Говорам за Виктор Орбан, значи овие двајца луѓе физички не се виделе, меѓутоа не се исклучува можноста тие да имале друг начин на комуникација. Исто така се демантира информацијата дефинитивно дека Груевски престојува во некоја од вилите кое што се во собственост на унгарската влада ги користи Виктор Орбан. Тоа е се уште на непозната локација, меѓутоа се потврдува дека останува овдека во Будимпешта и го чека решението на овдешните власти во однос на тоа дали ќе му дозволат азил. Веќе знаеме, таа процедура трае 2 месеци, времето тече, меѓутоа е сосем известно дека на Груевски ќе му биде дозволен азил во Унгарија. Уште еднаш ќе повторам, ова се непотврдени информации околу исходот на неговото барање. Тие информации кои што можеме да ги потврдиме во овој момент е дека тој останува во Унгарија, не ја напуштил земјата и дека денеска пратеник, поранешен со партијец на Орбан, сега независен пратеник во унгарскиот парламент, ќе поднесе кривична пријава за непознат сторител за шверц на мигранти и азиланти во случајов, нели веќе кажав, за Никола Груевски. Само да најавам за нашите гледачи дека во 18 часот имаме уште едно директно вклучување одека во Будимпешта и ќе можат да го просладат и ексклузивното интервју што овој пратеник го даде за Канал 5.